Цивил Медија. Јас прво морам да ја истакнам професионалната димензија на судот. Тоа беше еден коректен процес, едно многу коректно рочиште на судијката и исто така воопшто целата постапка беше професионална и законска. Атмосферата беше коректна во судницата. Тоа што се однесува до мојата одбрана во поглед на тужителот, партијата Левица, останувам на тоа дека во мојата одбрана, како во мојата одбрана, така и во тоа што го работам секојдневно, што го пишувам, што го изразувам слободно своето мислење, дека го бранам јавниот интерес, дека ги бранам правата на граѓанките и граѓаните на Република Северна Македонија да имаат пристап до информации и да имаат пристап до правда. Тоа што партијата Левица го прави е крајно некоректно, покажува една нервоза која е во насока на ограничување на слободата на мислењето. Јас сметам дека тоа што во моите трудови го работам и во моите активности тоа што го правам е во насока на правата на граѓанките и граѓаните, на уставно загарантираните права и слободи, како и на стратешките национални интереси на Република Северна Македонија. Нема никогаш да престанам да го правам тоа и сметам дека ова сега што се случува е дел од оние активности на одредени политички субјекти, политички и други субјекти, кои не работат во таа насока, напротив, работат спротивно на интересите на нашата земја. Сметам дека тужењето на новинар за јавно изречен збор, за вредносен суд, е најблаго кажано антидемократски потег кој не и личи на ниедна политичка партија. Цивил Медија.